Се асфалтираше локален пат до село Турија Делчевско. После 15 години повторно се поставуваше асфалт на овој дел од општината, наменет за жителите на селата Турија и Трстија. Се работи за делница од 800 метри на потег од село Турија, село Трстија, проект кој беше ветен преку програмата на градоначалникот Дарко Шехтански. Е тоа што поодамна е ветено, започна асфалтирањето на патниот правец село Турија, село Трстија. Од вкупното 2000 метри останати за асфалтирање, ние сега имаме обезбедено асфалт за 800 метри. Очекуваме наскоро да можеме со сигурност да потврдиме уште 300 метри, за кои што е аплицирано преку Агенцијата за рурален развој, така да за краток временски период, 1100 метри, ќе им овозможиме на жителите од село Турија подобра комуникација со Делчево и со Виница, така да се надеваме дека сме им ги подобриле условите за живот. Овој локален пат е посочен од страна на жителите на село Турија како многу значаен за нивното секојдневно гравитирање кон соседниот град Виница, како и кон село Бигла и Делчево. Овој проект се реализира благодарение на успешната соработка на градоначалникот Дарко Шехтански со местната заедница на село Турија, со цел утврдување на приоритетите на мештаните од ова село. Проектот за асфалтирање на локален пат до село Турија е финансиран во соработка со Министерството за транспорт и врски и Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.